Почитувани, кумановскиот спортски дух, кумановските спортски легенди и нашиот храм на спортот, Соколана, се едни од главните бележја за препознатливост на Куманово. Нашиот град е олимписки град, градот на спорт кој постојано ги унапредува условите за развој на спортот. Во овие 4 години локалната власт вложи многу во овој сегмент. Се изградија модерни спортски терени во училиштата, се реконструира игралиштето во спортскиот комплекс Соколана, а се почна со реконструкција и на кровот на спортската сала. Се изгради голем спортски комплет на локалитет Спомен Костурница, две спортски игралишта за кошарка во близина на спортската сала, поставени се четири детски катчиња и шест нови игралишта со тартан подлага. Дозволете ни во идниот мандат да продолжиме со вложување во спортот, во подобрување на спортските објекти и градење на спортска нација. Во програмата која ни е во план да ја реализираме, ги најавуваме следните приоритетни проекти. Градење на нови модерни спортски терени со тартан подлага во секое основно и средно училиште и во секоја урбана или месна заедница каде што во моментот нема. Ќе направиме целосна реконструкција на надворешниот и внатрешниот дел на спортската сала, реконструкција на комплексот Соколана и градскиот стадион. Ќе го реконструираме спортскиот комплекс во поранешен дом на АРМ со мултифункционално игралиште со тартан подлага, спортска опрема, реквизити и реконструкција на трибини. Ќе изградиме мотокрос патека за адреналински спорт со мотоцикли. Во следниот мандат предвидуваме и изградба на мини аквапарк во склоп на комплексот отворен и затворен градски базен, како и изградба на скејт парк во близина на овој комплекс. Изградба на три патеки за трчање со тартан подлага по должина на градскиот кеј. Во план е да направиме мала сала за тренинг за боречки вештини и модерен балет на локација зад затворен градски базен. Ќе продолжиме да го развиваме училишниот спорт. Ќе ја зголемиме поддршката за спортските клубови. Ќе организираме уште повеќе спортски активности и натпревари на локално, национално и интернационално ниво. Почитувани, на 17 октомври изборот е едноставен. Гласајте за независниот кандидат за градоначалник Максим Димитриевски по реден број 80, како и за независна советничка листа по реден број 61 со носителот на листата Иван Андреевски. Како граѓанска иницијатива „За наше Куманово“ имаме за цел да ги реализираме сите предвидени проекти од нашата програма, кои покрај што се реални и корисни, пресметавме дека се и остварливи. Дадете ни поддршка за да реализираме проекти кои значат подигнување на спортскиот дух во Куманово, зајакнување на спортските капацитети и најважно градење на здрава нација преку спортот.